Владата сама си пукаше во ногата и ги подкопа позициите на Македонија, вака аналитичарот Аги Мјонус го коментира потегот на премиерот Димитар Ковачевски да не се појави на гробот на Гоце Делчев на 4 мај. За Алфа тој вели дека секој македонски политичар мора да ги застапува македонските позиции, а тоа е дека Делчев е наш и на секој начин мора да се покажува тоа. Па Македонија по многу елементи ги нарушува, сама себе се си пука во ноги. Меѓутоа, овакви моменти, овакви елементи се клучни за тоа што идентитетот од еден друг аспект, од аспект на промоција, од аспект на утврдување и од аспект на покажување на дигнитет на еден народ кој има свој херој, кој има своја традиција, култура, историја, е токму ова. И затоа треба да го браниш по секоја цена. Премиерот на Република Македонија мора да покаже доследност и мора да стои секогаш позади она што го декларираме како официјална политика. Наместо тоа, македонскиот премиер, слично како и неговиот предходник Зоран Заев, не се појави во црквата Свети Спас. Јонус вели дека не станува збор за Ковачевски, току станува збор за премиерот, кој морал да се појави на гробот на Делчев. Не се работи за Ковачевски како Ковачевски, се работи за премиер. Несериозно е во време во која една од клучните точки е Гоце Делчев да не се искаже дека тоа е наша. Чим нема оддавање почит, дали тоа значи ретерирање од целата работа и народски речено кажено се едно ми е. Не може ти биде се едно, премиер си. Ако си веќе премиер, онда има сите елементи на државноста да ги браниш, вклучувајќи го и ова, па макар не те интересирало, па макар било протоколарно. Додека спорот за Делчев еден од најважните, на неговиот гроб не се појави ниту еден од највисоките владени функционери. Бугарскиот председател Румен Радев во Софија организираше специјална конференција, а таму искористи шанса да каже дека Македонија мора да го искорени, како што самиот го нарече, воинствениот македонизам ако сакаме во Европската унија. Се соочуваме со важни одлуки и тешка дилема. Што е можно побрзо да започнат преговори во исто време кога има јасна бариера со воинствениот македонизам. Нашите интереси треба да се вкрстат и да бараме компромиси. Но кога зборуваме за компромиси, не можам да направам такви со правата на македонските бугари. Нивните права мора да бидат вградени во уставот за да бидат интегрирани целосно во општествениот и економскиот живот на нашиот сосед, а за тоа треба да се стави крај на процесите на дебугаризација. За волја на вистината, не Ковачевски него заборави Делчев, му посвети 30 на секунди во видео објавено на официјалниот YouTube канал на владата, насловено со инвестиции како браната Конско, обезбедуваме одржливо конкурентно земјоделство, порача дека Делчев се борел за држава која била направена членка на НАТО. Гоце Делчев се бореше и поколенијата после него за независна македонска држава, која што држава ќе биде просперитетна, држава која што ќе биде економски развиена, држава која што ја направивме членка на НАТО. Во моменти кога Македонија сама си ги нарушува своите позиции, кога Делчев е во прашање, се наоѓаме пред нова европска блокада од источниот сосед, кој бара бугарите да влезат во уставот на Македонија како уставотворен народ.